Frosina je mirno leto, se bez sumnjenije paradigmatski filmovi za makedonskata kinematografija. Možeme da ga narečeme i klasici na makedonskata kinematografija, ili su drugi zborovi, ako potrebam postarinska terminologija, jedni od kamen temeljnicite, ili od osnovnite filmovi, osnovopoložnicite na makedonskata kinematografija, zajedno su Miston i Makedonska krvava svadba. Се разбира тоа е така затоа што на почетокот на организираната македонска кинематографија по Втората светска војна Фросина е првиот игран долгометражен филм снимен во македонска продукција, во продукција на тогаш единствената продуцентска куќа Вардар филм во 1952 година. Организираната кинематографија во Македонија, во тогашна Социјалистичка република Македонија, почнува во 1947 година со филмовите «Жито за народот» и «Во избори до нови победи» следуваат уште десетина документарци за да се стигне до реализацијата на овој прв долгометражен игран филм воопшто, нели, во историјата на македонскиот филм. Сценариото за филмот го напишал прозаистот писателот Владо Малевски и уште на почетокот се видело дека сценариот е преопширно за да ги опфати сите тие елементи што биле напишани во самото сценарио, затоа што и самиот сценарист Владо Малевски подоцна ке посведочи дека немал никакво искуство во пишувањето сценарио и дека тоа било за него на некој начин учење на занаетот. За режисер е ангажиран гостинот од Србија, што било честа практика во тогашниот период, нели, во кои тогашните југословенски републики си помагале со ресурси, од таму овие поразвиените републики имале кадар поупатен во филмската уметност, така да кажеме, и од таму за режисер е ангажиран Војслав Нанович од Србија, но имало и друга причина за неговиот ангажман. Војслав Нанович имено има македонско потекло, неговото семејство потекнувало од Дојран, а тој самиот бил роден во Скопје и делот раното детство поминало во Скопје. Оттаму луѓето одговорни за филмот во Македонија мислеле, сметале дека тој најдобро ќе одговори на барањата на овој филм. Од друга страна, веќе бил режисер со искуство, значи имал реализирани два долгометражни играни филмови, Безсмртна младост и Волшебниот меч. Овој вториот особено одлично поминал кај тогашната југословенска публика, бидејќи раскажува приказната, нели, за таа митска легендарна приказна за Баш Челик. И Војслав Нанович на некој начин бил режисерска звезда во тој период, ако така можеме да кажем. Покрај тоа, Војслав Нанович непосредно пред снимањето на Фросина бил во Лондон да на некоја специализација по режија, која траела повеќе месеци, каде меѓу другите, заедно со него специализирал и големиот, подоснежниот голем мак на европскиот филм, големиот шведски режисер Ингмар Бергман. Оттаму Нанович доаѓа во Македонија, се среќаваат со сценаристот Владо Малевски, заедно со асистент режисерот Трајче Попов работат на доработка на сценариото во манастирот Калишта во Охрид и во 1951 година почнуваат со реализација на оваа филмска приказна, чиј директор на фотографија е исто така доаѓенот Киро Билбиловски, кој пак бил во дилема дали да замине во Америка да снима репортажа за македонските иселеници или да го реализира првиот филм. Подоцнежните негови зборови се дека останав во Македонија да го снимам првиот македонски филм, но никогаш потоа не стапнав на американско тло. Како и да е, тој прв филм бил реализиран, нели, според со оваа екипа, во, така да речеме, услови кои не одговарале, нели, на некаква посериозна филмска продукција, бидејќи повеќето средства и технички алатки биле позајмени од Белград, но она што го добила филмската екипа сепак не ги исполнувала критериумите и така морале да се снаоѓаат. Особено инвентивен во тоа бил тон снимателот Војне Петковски. А постои уште една анекдота во врска со изборот на главните актери. Луѓето од Македонија на Нанович му ја препорачувале во главната роља за ликот на Фросина тогашната театарска звезда Мери Бошкова. Тој се, разбира се, согласил, но се изненадил кога ја видел Мери Бошкова, бидејќи во тоа време таа била млада глумица, 28 годишна жена, а требало да глуми роља на многу повозрастна жена Фросина, која го губи во војната својот син Единец.
Но Мери Бошкова се разбира одлично одговорила на поставената задача и доследно ја остварила својата улога. Во улогата на незиниот син Климе бил ангажиран на турчикот тогаш Ацо Јовановски, кој подоцна ќе заврши нели, глумачка школа и ќе стане еден од доајените на македонското глумиште. А покрај нив биле тука и ветераните театарски во тоа време Петре Прличко, Илија Джувалековски и останатите. Филмот бил снимен, тоталите биле снимени на Охридското езеро, а бидејќи Македонија до ден денес нема филмско студио, уште помалку имала во тие времења, а крупните планови и сценациите го сценирале самото езеро во војниот хангарот на војниот аеродром кај Зајчефрид. Значи работеле во невозможни услови, но сепак успеле да реализираат една доследна приказна. Од денешен аспект, нели, кога ќе се погледне малку повеќе мелодраматично, но сепак која одговара на барањата на тоа време, Војслав Нановиќ се обидел да избегне од таа идеолошка матрица на соцреализмот која била доминантна во тој период. Не успеал сосема во тоа, но сепак особено е значајна трансформацијата на Мери Бошкова во улогата на Фросина и ги достигнува оние височини на античките драми, можеме да кажеме. Премиерата на филмот се одржала на почетокот на 1953 година во Скопското кино Култура и покрај Државниот врв на проекцијата присуствувал и прочуениот, да речеме, монтажер и режисер на немиот филм по потекло од Србија, кој направил извонредна кариера во Соединетите Американски држави, Славко Воркапич, во тоа време професор на Академијата во Лос Анджелес, кој дал позитивни коментари за филмот. И уште нешто би требало да се каже, во тоа време постоела и така наречена идеолошка комисија, значи која ги цензурирала одредени делови на филмот, така што филмот претрпел одредени кратења, заради тоа што комисијата на чело со тогаш мокната политичарка Веселинка Малинска и со публицистот Хаджи Василев Јасмин, Мито Хаджи Василев Јасмин, сметале дека има некои сцени во кои премногу се присни односите меѓу македонското семејство и бугарските окупаторски офицери, од таму некои сцени морале да бидат скратени, тоа не го направил самиот Нановиќ, кој не присуствувал на кратењето, току веројатно асистентот на режија Трајче Попов. Вториот филм, Мирно лето, е исто така рековме еден од класиците дефинитивно на македонската кинематографија. Значен е по тоа што е прв македонски филм снимен од домашен македонски режисер. Рековме дека до тогаш било практика да се повикуваат поискушни режисери од другите републики. Покрај Војслав Нановиќ во Македонија снимале и Франчес Тиглиц, Жика Митровиќ, Мистон го снимил, Бранко Бауер и така натаму. Првпат дипломиран театарски режисер Димитри Османли добил можност да снима филм и тоа филм на современа тема, бидејќи Мирно лето е првата македонска комедија и првиот филм снимен на современа тема. До тогашните играни филмови биле претежно на теми од војната или повојната или Мистон во македонското револуционерно минато, а Мирно лето е првиот македонски филм на современа тема и воедно првата македонска комедија. Сценариото го напишала тогаш прочуената сценаристка од Белград, Фрида Филипович. Режисерот Османли работел, се разбира, со неа заедно и заедно со драматургот Коле Чашуле на адаптацијата на сценариото. Интересно е дека Мирно лето в сушности не бил предвиден да се сними во таа 1961 година, значи пред точно 60 години од денес. Тоа требало да биде солунските атентатори, но заради тоа што Жика Митровиќ не успеал да ги оствари подготовките за филмот, на тој начин Мирно лето добил виза за снимање. Снимањето малку се одолговлечило, нели требало да се снима во Охрид, приказната на филмот е, верувам, позната на повеќе мина љубители на филмот. Се работи за еден брачен пар кој оди во Охрид да се одмори од гужвите што ги доживува во Скопје, но ни таму нема мир. Една извонредно напишана и извонредно реализирана комедија на карактери пред се, комедија на менталитети, комедија на ситуации, во која покрај главната роља, што ја толкува гостинот од Србија Слободан Перович, кој го надсинхронизира нашиот актер Драги Костовски, а сите други роли се на актери од Македонија, значи тука покрај
Слободан Перович се Петре Прличко, Лилија Милчин, неизоставните, потоа Джува Лековски, Дарко Дамевски, Цекова, Љупка Џундева и така, останатата актерска екипа. Особено добра работа завршил покрај снимателот Љубе Петковски и сценографот Диме Шумка, кој успеал да ги анимира, да ги речеме, оние сцени на Охридското езеро со мрежи, со чунови, карактеристични за Охрид. Постои уште една интересна анекдота од снимањето на Мирно лето, дека, бидејќи снимањето доцнило, нели, подготовките, почнало во доцната есен, таму негде крајот на септември, но набор го фатило такво страшно невреме во Охрид, што било премногу студено, а требало да се, нели, да се глумат сцени што се случуваат на лето. Било невозможно да се продолжи со снимање во Охрид и оттаму екипата се префрлила во Скопје на сајмиштето, кое веќе денес го нема, нели, во тие хангари, и таму биле повторно реконструирани со помош на овој извонреден сценограф Диме Шунка тие поставки на, нели, на Охридското езеро. Кинотеката на Република Северна Македонија во изминативе неколку години дигитално ги реставрираше овие два класици на македонската кинематографија, Фросина и Мирно лето, кои ќе можете да ги видите на отворено, значи во дворот на кинотеката, во летното кино кое во име на еден од овие филмови е именувано токму Мирно лето. Ljubo!
Ljubo! Ljubo, zastaj, Ljubo! Thank you.
сега? Другар, че може ли да се прибирам към някой от нас? Само за малко. Ама, какви луги сте вие, контрабандисти? Не. А лоши луги не сме. Само я ще останам. А другаров ке се вати още ноги с канал. Добре, я ще останам. Къде мене ке дойдеш? Къде ми е тук? Близо. Е, Боче, знаеш. Здраво. Ти но съм гости, майко. Добре ми дойде в кутява, синко. Прощавайте, що е без пока. Нищо, нищо. Повели, седни. Прощавайте за малко. Климе, чедо, да донесем дърва за вечерата. Кой е ова, блесинко? Я си кръста и ги спасиме. Пука. Само не ти трябва спорене. О, кутри деца! Помолам за една услуга. Добро, приятеле. Гоце. Гоце. Ке пойдеш ли да гонесеш писменце во до кайчето? Добро. Предай му го на другар и покажи му го на арниот пат. Знаеш, место непознато. Добро. Синко, каде по ова невреме? Ти не бери, гай. Зор. Кръв. Мерани. Се плашиш, мати? Син, моята надеж, моят живот, само да не ме разделат от него. Други деца немаш ли? Имав, а сега еден у майка. А мажот? Живот без бел ден. Ме омажа за човека, кого никога ще съм го видела. 16 години постар. Я не се викаше. А мори, мамо, не ово, що го чекам. Кого злато? Кого ми го чекаше ти? Не знам, мори, мамо. Не знам кой трябваше да биде. Ама овој не. Майко, много ли е мачен животот на печалбарска жена? А? Мамо, тежок ли е животот на печалбарска жена? Мамо! Върху горе! Таквото те вика да береш. Сите бара, върху! Шо се скиснала, мори? Како беше се голтнала пола кръв ли мантуса? Ай, върху да! Върху да! Верхо, запей, за да повеселиме малко. Почни. Не помина еден месец. Я не замина на тубина. От песната ме болеше душата. Младата душа, што требаше да му ја дадам на Јанета.
А ете, ми остана разкината. Болката не беше от това, що прерано ми заминува мажот, що нема да го видам с месеци, с години, а може никогаш. Не, от друго. Зошто и мене не ми тежат зборовите от песната? Зошто не можам, како моите другарки, да плачам остопанот? И почна мојот живот на печалбарска жена. Таков ли бил животот? Се сторив мајка. Јане идеше секоја зима и пак се враќаше на прв. На секоја идење од тутина, заедно со мене го пречекуваше уште по едно дете. А после, едно по друго ми изубре. Василчета го закопав на Дуов ден. На неделата по Петров ден и момичето. А Димче, кога ми премина, беше тука и Јане. При задното едење на стопанот ми умре и последното дете. Фатија војните, се затворија патиштата, пара од никаде. Работе варгатка, опаднав. На 35 години станав старица. Сама, без машка рака в кучи. Еден ден, како што седев крај огниште, некој тропна на врата. Прв път се зарадував на неговото идење. Ке ме отмени, ке ме заштити, зашто арга плакот ме сосива. Не беа такви, па си реков, дури не најдам нешто како за Фросина, не си одам од купиш. Сакаме, Бофи, Бофино! Сакаме, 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 сакаме! Кај си, Мари? Си го разгрлзи, кај ти потебе? Немај сакаме, ето само с куќи, жене, знаеш така? Еми, еми! Ама тако за тоа шо не си сама, мене ми се чини, а? Ајде, тоста, Тартори, Мари. Кај си малу переш на устата? Е, Фросино, добро ти дојде Стофано. Како се врати вештерот, мојот војникот, и ми ги покламе уши да се понали. Само не знам каде го научија, во српската или во бугарската војска. Фросино, светло ти око. Значи реши, а? Реши, не мрдам. Ке барам работа, каде и да ви удака така. Белки ќе е порно сега. Ке биде,
ќе биде. Толку ми се сака тука да живеам. Но не стана така, како што мислеше Јане. Како што сакав и јас. Работа, не најде. Ќе видам, ќе правам. Побргу да се вратам. А ти, варди го што го носиш. Кој ќе се родит? Прашај доктори и пиши ми. Што ќе ти рече тие, тоа да чиниш. Не желај пари. Себе си ќе се продам, пари ќе ти пуштам. Да умрам јас, да умреш и ти, ама тоа да остане живо. Тој замина, а веќе околу Божик, јас лежев леунка. Фросино, аберо, наше Божик. Ајде, нека ви е живо. Нека е живо. Машко е, али женско? Машко. Тогаш ја значи на време идам. Ја не да знае. Ке се спобудали од радост. Аперим, бре, Јане. Писмо носиш? Писмо и пари. Ми се чини сега повеќе требаат пари од ошто писмо, а? И писмото е арна работа, ама и париве пак не се за фрлање. А јас заборави. Да, вие од мене. А сега тргам село. Недела свадба има. Син жена. Другиот петок се враќа. А вие дотогаш гответе писмо, а јас се наминам. Добро. Пријателе, како ти беше името? Кузма. Пријателе Кузмане, вечерва? Тука ќе останеш. Треќа вечер ја разбираш? Не. Ке ни бидеш гостин од местото на Јанета. Така, Фросино? Така, така. Кога го отворих писмото, срцето ми заигра. А кога го прочитав, чинев куќава сурна над мене. Ех, Кутријане. Како е од бајка? Земи, тебе поарно ти се гледа. Стопанке Фросино, прими поздрав од мене, стопанот Јане, до тебе, Фросино. Јас сум здрав и жив, кој и тебе ти сакам здравје и живот. Фросино, не се сакалдисувај, јас заработив и ти праќам по пријателов Кузмана 1000 динари и пак ќе пратам штом заработам пак. Сега нема работа за мајсторлак и сега работам амалска работа. Фросино, варди се за детето и доктори слушај и варди се. Да ми пишеш ели машко, ели женско. Нам ни треба многу пари за детето, зашто и со Господ напред, од Великден ќе одам со пријателот Кузман во Америка. Таму одат многу уште и таму имало многу работа и јас ќе одам. Сега платив за пашапортите и за 2-3 месеца ќе дојдам и ќе се видиме и детето ќе го видам. Сега немам друго што да ти пишам и оставам на твојот брз одговор до видување. Со поздрав и те бацувам тебе и детето ако е родено, а ако не, од кога ќе се роди? Јане. О, уште ми го нема климета. Не паши се, мајко Фросино.
Все още во него гледаш дете. А то е маж. И още каков маж. Навистина, майко, много ли се намачи со него? Кой? Јас? Како ќе сум се намачила со него? Ами тој, тој ми се намачи уште од мало. И знаеш, многу ми беше сев да сам по книги. И на се да си ромаште го пратив на школу. И после? Арно ма, еден ден. Што е, Чедо? Што е дичо школа сега? Мистера. Што? Е прозва господинјова ми да му разкажува нешто. Климе. И ми рече да земам книга и да читам. Еден од другарите ми подаде, ама не беше моја. Тогаш јас се заборев и му реков машински. Подеја мата бе! А тој, господин Јован, како би го продупив со шилово мозок. Нешто го нашло, од корна ти книеден. Тој тебе. Ох, правина нема бре, синко. Леле, леле ми сега. Ништо, јас ке се влавам некаде. Барам да носам нешто во куќава. И така татко не се јавам од последниве месеци. Оне камар! Оре, Айван! Не сум те зел да се пулиш на чека ми току да работиш. Шами! Ке чербаджија! Шами и да видам. Сега веднаш. Деле си ти кузна. Јас сум дете. Од каде ме познаваш? Со години не сум видел во нашиот вилај. Те видов наслика со тате. Јас сум син. Ти си Климе на Јанета. Да, стрико Кузма. Носиш здраво живо, татка? Да. Носам. Како да ти кажам, види вам учето. Јас се видам од Америка. И в село ќе остана. А татко ти... Слушай, ти не си веќе дете. Ќе ти кажам како на маш и сакам машки да се држиш. Татко ти работеше како мајстор и падна од една голема куќа. Таму го закопав. Шамиите? Јас остана вдовица. Климе, сирак. А работата кефтин ми не работеше. И тој го зеде патот на татко си. Бог да го прости. Да ми се вардиш, Чедо. Од настинка да ми се вардиш. Ете, пак ти раскопца. Слушај, мајка, немој да бидиш на своја глава. Уф, кога ќе тргне возото да се куртувам од твојата селена? Ти, Фросино, како на дете. А тој на печал го оди. Маш не шака. Ех, пусто да остане ден. Палена среќа наша. Тој ми беше за школу. Учен да ми стане. Приказан. Ама се сака кркало, а? Како што велиш ти, празна вреќа просто не стои, а? Е, доста да са тие твои шеги. Тргнула. Ај, со здравје. Со здравје. Остане ти ми со здравје. Со здравје. Ајде, Климе. Велики Господ, ке ни наврати среќа. Ке наврати, мајче, да заработиш, да ми се вратиш назад. Ке се домајкин да станеш. Она што татко ти не можеш. Ајде, Климе. Ке смогнеш ти, чедора мајка. Ајде, Климе. Мајке. Ај, со здравје. Со здравје, си. Со здравје. Со здравје, добро. Останете со здравје. И дојде овие матни времени. Им влезе лошотилокот на големците. Мислиш, умни луѓе, главатари. А ете.
razdelija svojštinu, prijatelju. Ni doneso je nesreći, a otklijetan je nikakog glas. Ами сега? Ке треба да ми извидеш надбор от градото. Само без това. Нищо това ми. Синко, бре! Еден ми у майка! Щото го замешаш во нашите машки работи. Арно ги познам, сокачиня. Побърху. А сега? Имам некој познати во градот, ама... Што правиме сега? Тука да останеш не може. Ти имаш познат некој... Чичко Кузман. Тој треба да е добар човек, а? Ами како? Ние сме ти речи си една куќа. Доди ми кај ним. Чарко, место не ме фаќаше. Питет ка цара бе. Срешна ке когато започна блокадата. Шучил веќе што си се нашол крај неа. Заповедајте на едно кафе, господин поручик, рано е за спијање. С удоволствие, госпожа. С удоволствие. Добър вечер, господин Бакалов. Добър вечер. Добър вечер. Моите почитания. Поменете, седмите. Благодаря. Во
още един бандит ще заловим. Не мири се нарно. Не, не се тревожи, бе, господин Баталов. Секој ден го слушаме тоа. Секој ден. Не дай се тревожи. А како да не се тревожиш? Читајте. Цените, определени од дирекциите на храноизноса по кои ќе треба да го откупуваат фабрикантите на аутот од новоосвободените земји се 29 лева. А кој го купуваше на аутот од селаните? Ние, одешните трговци. И какви цели беа тогаш определени? 35 лева. 6 лева за загуба значи. Фабрикантите од старите предели, зашто ние немаме фабрики? Фабрикантите од старите предели, а шикере? Спокойствие, бе, господин Баталов. Спокойствие. А фионот? А тутунот? А... Не. Ние сме тука сираци. Комо мајка, комо маштеа. Всичко ще бъде. Всичко ще се нареди. Само... Сърцето на госпожица Люба няма да се смекчи. Ке легнам, нещо ме боли глава. Ако, одмори се, Кирко. И овдешната власт и да трепне. Кметот е барем тукаше. Нигде го нема. Ако бе ясна неговото место... И това ще бъде. Само трпение. Не за друго. Ме боли тоа като стар българин. Опълченец, боец од фронта. Народот треба да се задоволи мало од мало. Инаку, лошо му пишам. Ще живее България и ще пребъде. В тези български места ще се живее така хубав, свободен живот. Аз мисля, че вашият квартирант трябва в скоро време да ви стане. Обаче, вашата дъщеря... Ти на Фили си е капат. Аз съм тук. Ми тая, що те сака, стана малко дива. Знаеш како е? Все во своето време. Гости, суредете това. Какво нам покрива мишка? Това е твой приятел, тогаш той е и наш. Какво нам? Окутра го. Заре, не можеш да пратиш Абер. Па со кој да дојдевме? Вака ране човек бива ли пеша дури од град? Таква беше работата, забрзан. Е, да вистина, пријателе, кој те рани? А, што било тоа распрашување? Кој, како, зашто? Како жените предпорта? На човеков не му е арно, а тој... А, а. Калино. Е, што си ги закопала очите во климета? А не слушаш што ти се зборува? Слушам, дедо. Има време. Ке му се нагледаш. Ајде, донеси троа топла вода и од ракијата. Ајде. Ти си некој даскал. Знаеш многу работи. Каже ми Амонака по право, без да го вртиш многу. Што е ова? Што се прави со нас? И овие не се заер, и тие што беа пред ним не чинеа. Како да ти кажам? Самарот ни се менува. Едните викаат, нашиот е парен. Другите не, нашиот. А самарот си е самар. Е, така е, право вели да скалчело. Самар и ништо повеќе. Не. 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 Јас сум ти за овие работи, аз ли еким. Во Илинденското го научи. Илиндене? Ами како? Пет рани имам на снагата. А пушката уште ја чувам закопана. Што знам? Може ќе затреба, а? Слушаме, во некој села имало и бунтови. Не се дава. Така, ами како? Аман те, немојте со тие работи, ќе ни изгорат. Море, море. И ти политика ќе си ми бистрила. Оди прво спреми нешто да каснат луѓево. Така. А сега, ова, ќе ти помине, за три дена ќе бидеш како врапче на трнче. А сега кажи ми, ако сакаш, кој те удри? А? Овие фашисти, бе. Е, многу зум историја, брате.
Не им е зарно и шал. А што велиш фашистите, ги знам јас ни в убаву што турското кога комитува. Полоши то вие, полоши. Но велико, како се малко се дал гостите? Прощавајте сега, така дојде работа. А, тие зборови да не сум ги чул друг пат од тебе. Не, Стрино, малко вода ако сакаш. Тоа ти е вистинско македонско чоколадо. Каде нас се пее една песна? А од каде беше ваша милост? Се пее една песна. Отвестува пастор. И јас јадов и в село дадов. Поп керка омажи и сина си ожени. И пак ми престане. Та така и со пе. Цел батальон на јадов... И пак ќе преостане. Има ли многу такви наши, што велиш, батальони, да речам? Немам ситни, господине. Добре де, друг па ще ти дам. Аз сум сиромаш човек, имам деца. Стига. Ама, господине. Стига, бе. На къде, госпожице? Бързам, имам работа. Позволете ми да ви придружам. Мерси. Нешто си загрижен. Како и секогаш. Зошто, Люб? Зар не се радуваш што се видов? Не, знам јас. И вчера ти реков. Последниве дни бегаш од мен. Мене ми е тешко тука. Сите околу мене ми пречат. И татко, и мајка, и оној простак од Асен. И јас. Не. Инаку не би ти го зборувала ова. Ти си подруг човек. И баш тоа одејќи патем си мислев. Нека ова ни биде последна наша средба. Последна? Зар толку надежи и сега? Ке заминам некаде. Софија или било каде. Сакам да избегам од овдека. Веќе ми се стемна пред очите. Закварајте тоа момче во командата. А след това пустете го. Зошто, Любо? Зошто така? Зошто? Откаде да знам? Може би дека пред 2-3 години детински мислев за својата иднина. А сега... гледам. Се е изменето. Страшно. Не можам да си го најдам местото. Местото? Јас ке ти го најдам. Завлегов веќе го работи. Познавам еден човек, доктор за душите, веднаш исцелува. Тивни, не збори глупости. И пази се, што не е милото, пази се. Од никого не се плаши. Их, само да знаеш. Ја само едно знам. Што побрзо да избегам од тука? Да, разбирам. Значи, вистина е што збори светот. Ке се мажеш за поручикот. Ти реков за него. Па да, што е Климе? Име е парто, рибариште. Люба? Е, Люба учила школу. Керка на Чорбаджиевтин, најприкажен во местово. А оној, бугаринец. Е, тој е офицер. Навистина туѓинец, дошол да не граби. Ама униформа има, чизми е, полети. Доста. Навистина краток им е векот. Ама тоа секој не може да го види. Доста, веке. Люба. О, и вие на разсветка, госпожице. Да. Пријатно ми е, че срещнахме. Добре сум дома. Почакайте, чакайте.
Какво става, бе, момче? Че се сретнеме ние пак. Здравейте. Добре. Просто так. Те гушкал ли некогаш овака? Не, синко, не. А съм те бацувал ли ете овака, на? Не, сърце, не. Не. Сега те гушкам, те бацувам. Що ме гледаш? А? Да не побуда ли? О, да е с край и далеко на шава куча. Слушай, денеска трябва да се тея в куча. О, сърцето да ми ти пие ще до довек. Ти нищо не й кажуваш на майка. Да не ми спримаш. Радост му кучава, а? Со люба от ефтима. Со люба? Ха. Не. Аз не съм за нея. Не ме саката. И порно, чедо. О, ох, къде се чува и видело. Сирома си со богати да се окутят. Ете, Калина от Каравиля. За нея да ми речеш. Арно де, арно. За друго те бацувам. Е. Денеска, майко, е велик ден. В църква кога носиш колче? Еми сам знаеш, на Свети Климент. Така. А от сега ке носиш на денешниот ден? Ма греот ке те фати, што току се подбиваш с мојата старост? Јас да се подбивам со тебе. Никогаш. Почекай малку, како да ти објаснам. Да речеме, јас денеска се родив. Што? Значи повторно. Што би рекол Гоце, организиран. Сега ме разбра? Нещо разбрав. Демек, си се замешал. Синко, ти си ми умен. Ти ги знаеш пар нови работи от мене, стара. Јас само едно знам. Ти не можеш да сгрешиш. Ти не мислиш на майка лошо. Да си ми жива. Ама овај пат сгреши. Я сгреши? Сгреши. Што е ова? Се остават ли овие работи така, Ачик? Еми, јас ги скрив. А јас ги најдов. Кога имаш нешто да криеш, кажи на мајка. Мајка ги знае парно, дупки е во куќава. Мајко. Крсте ме чека со чунот. Да ги земам мрежите. Се забави. Богородице, майко, се плашам. Давай,
toliko se zabavite. Pomislim neka vi se slučajno. Čekak me poveće, pazarđi. Da zadnik da se šijeme. Da li znaš kako je? Koga čovjek će se izmeša sa mnogu zdjeli, njegu se poznava negovio. A, Frosino, kako si? Se krepiš li sa mladost, da? Eš, pusta moja mladost. Dobro mi dojdo. Dobro dojdo, Metuku. Kako će si odit, da? Lesno će si odit. Ajde, pobrzo. Da. Kade ti se lastagarki ti isliviti? Sjeni. Majko, izvadi joj nije rabote, nek mi što ih skrije. Gdje, gdje, čuši, čuši, čuši. Frosino, bar di se od ovje prokleti. Една шмогодината пукаат и самите. Ех, Кузмане, Кузмане. Гоце, како е Калина? Му помина ракат? Арно е. Ке заборав. Ми даде писмо за тебе. Vrši ja rabotata so Kuzmana i vednaš zajedno s onim da dojdeš gore. Vnimavaj po patut da ne ve otkrijat. Vraćanje nema, Goce. Počekajte mi skraj gradot. Кој така очеш, мата? Ке ве втасам. Море за чекање, јас ќе чекам туку. Бугаришта надали ќе чекаат. Ке ве втасам. Ај ке чо. Ај, со здрави. Со здрави, со добро. Здраво. Мајко. Јас заминувам по работа. На подолго време. Знаеш, јас гледаш, треба да заминам. Поправо треба да заминам. Морам. Ама немој да мислиш ништо страшно. Синко, ти одиш шума. Еми така нешто, шума. Арно велиш. Ох, ти чедо си ми умно. Знаеш што правиш. Ама за мене ви ќе се пропадна. Немој, немој така, Морина. Синко, изгорев да те видам домаќин, да ми заличи куќава. Симбирија ми отиде животот. Бел ден не видам од кога ти подпорастим. Бел ден. Ох, со тебе си траев гајрет. А еве, умот твој вели подругу. Така треба, мајко. Така. И никако подругу. Не знам, не знам како му оди ова. Ама, дека ти право мислиш, тоа го знам. Само гледај, чедо климе да ми се вратиш. Да не му мислиш многу, мајко. Се ќе биде убав. А, дел, ден, што велиш? Јас ќе ти го донесам, што ми се врати? Мајки. Зар може подруга да биде? Ами, како импцома сум те вадела. Ден и ноќ сум се тресила над тебе. Зар може подруга да биде? Е, довидувај. Брзам, не чекај. Ох,
Петър, първо от мене ми е да изпратим от дома луѓе. И никогаш повече. Ние сме си како сестри. Ајде, земи го брашново, те знамо ти тргаш. Не ми треба вето. Се нашло уште. Климе, Болок ми остави. Ти остави? Шипинки ти остави. Вето, што си тие зборови од тебе? Шипи Болга. Еми, зарем не знам како ви беше. Ами, нали со крцета мој работеа? Знам, знам. Секое месење торба тресење беше. Преубаво ми беше. И ми остави уште. Ти ништо не знаеш. Е, арно што ми ја ништо не знам те. Така нека биде. Вето, нешто ми вели. Климе брго ќе се врати. Брго. Сао нека ги спотераат ганчовци ве германчиштава. Се плашам да не неискам тенкав. Ќе ткаев за свадба, ама не било късмет. А сега? Ќе спрострам ни с целава куќа, од Куйнава до пътната врата, која ќе дојди Климе по неа да гаси. И знаеш што ми рече на разделбата? Никогаш повеќе нема да се разделуваме. Никогаш. Ну, нешто те не нашло, што туку ме врткаш? Ами, ако дојде да рече ме утре... Калино, нема ли да дојде? Ке дојдам. Ке дојдам, поди. Арно, ќе. Да не го види некаде така. Тука е друга кесаните, малку погодно. А, Климе, убава. Убава, чудес. Мислен на Калина. Убава да бъде. Убава. И добър борец. Добър. Што си да ти кажам? А, да. Утре во полнок ќе го нападнеме градот. Ќе треба веднаш да замлекш. Крсте ќе те чека со вооружени луѓе. И ќе превземеш ти командата за напад однатре.
Se razvam? Razvijem. Hajde. Госпожа, в Библията се казва, предавам своя дух в твоите ръце. Аз казвам, предавам своята съдба в вашите ръце. Яс, пет пари не давай. Оди си горе в твоята слава и чекай. Ке те викнем, що ми я наредим работата. Мама, позволете ми да нарека с това име. Мама, вие сте най-благородното същество, което съм срещнал в живота си. Яс на Тетиреков и тебе и на мама не седам тука. Убите ме. Ако ти не ме пратиш некъде, аз сама так издъгам. Ма, има ли гова кутя стопан или не? Яс татко сум или? Не можам. Я знам. Ти сакаш да си оди убаво, мирно, како некогаш. Ама сега се изменето. Мене ме боли тука, во душава. Што? Доста дървам речумо, дивен. Се се изменило, ме боли душа. Дамла те удрила, Давиде. Што ти е, мрда не речам? Али не најадена, али не облечена. Си избестан. Мамо. Да ме имаше за мајка, не ми правеше вакви непогодени во куќа. Да си се мажиш. Да се окучиш, дечиња. Ем не е кој годе? Офицер? Не по се помисли мало и на татка ти. И работата ќе му тргне поарно. Любо, ќерко, биди ми ум. Таткото и мајката не му мислат лошо на своето че. Не можам, тате. Ја сакам да учам. Не сум уште за мажење. Кај се видала момичка да учела во овие војни. Ние главата не си ја знаеме. Ништо не чека утре задутра, а таа учење. Чека да се сториш како тетка ти цара на 40 години, кога ни арифметачот нема да те зема. Реков што реков. Аз си позволих. Ајде, Ирлија, Господ среќа да ви наврти. Възможно ли? Значи, госпожица Люба се съгласи. Се стори. Мало се засрами, кога и рековме, онака открито. Што ќе правиш? Од ненадев до стана. Седнете. Седнете, аз седнете. Люба, така. Се согласи. Само ќе треба да мине мало време. Утре, задутре, прстенот и ништо повеќе. Боже, че сум щастлив. Подир една седмица, ако позволите. Аз заминавам. Знаете, служба и проче. Ще заловим всичките шумкари. Ами ако ти стане нещо зето? Благодаря за последната ви дума. Хубаво произнасяте. И не дай се тревожи, госпожа. Всичките ще заловим. Всичките. Всичките ще заловим. И аз сакам и се радвам. Ама... Ев ти, бубово, говореше само. Кой го слуша, не го старо магаре. Народот треба да се задоволи. Да му се даде барем нещо. Не. Не. Ама ете ти сега на... Ма, аз знае положително, че това е така. Айде бе, хапно, не дей да балува сега. Не стига, не стига. Аз нищо не видях. Видях, бе, аз го видях. Човек беше. В
В градина се прехвърли. Може би така ти се каза. Не, видях го. Видях го и аз. Вие останете тук, а ние да съобщим на поручика се. Господин поручик, брате! Трябваше ли да дойде до тая работа? Казвам, напразно. Иди, ти, Мажо, не можеш без тия твои политики. Има луѓе по-умни от тебе, тие си я знаят работата. Сега да си я гледаме радостта в кучи. Ти поручите, брате! А що може да биде това? Сега! Сега! Тука сме! Син поручик, един човек прехвърли зида, тук е в тази къща. Къде си е, какво е, не знаем. Ще проверим, айде! Влизай! Климе! Що бараш тука? Оди си! Не барат. Нема в каде и... Що бараш? Оди си! Нищо няма да се случи. Тие ке си одат. А и аз. Кой го видя, бе, мискин един? Аз го видях, господин поручик. Ти го видя. Оди си! Затворена, господин поручик. Мазърка е люба. Оставете на тази работа. Извинявайте, Люба. Не видяхте ли някой бандит? Не, не видов никого. Чухте ли поне крачки в градината? Не, не чух нищо. Извинявайте за безпокойствието. Калпазани! От собствената си шанка се страхувате. Господин поручик, ми... Свободно! Мене мой. О, влезе, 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 на моите гърди и пей ми песента за хубава любов. Ще го няма командира да дойде. Богородице, майко пречиста, Вардинико. Дай! Сите ли сте? Тука.
Чефо! Много бяхме загрижени, защото нямаше. Станувайте. Време за чекане няма. Ке оди ми рекли ме? Сега. Майко. Ние сега имаме работа. Ке се видим. Родице, умай. Караш. Си била майко Фроси, ва му е опасно. Ке те удри некой куч. Ке ме удри. Ме удри още она вечер, кога ми окравна ти климета. Да, майко. Детето ми е рането. Да си го найдам. Да го превързам. Како? Нашите. Добре. А, ти? Вече е снамат. Личен. Личен на майка. Майка. Че на майка? Нищо. Нищо, сина, нищо. Нищо. Нищо не е. Нищо не е. Well then, otide vo nevrat, Beldino čedo.
ако в нём ти закопам. Сама. Ти не си сама, мајка. Покријем со тенкава. За него беше ткаена. Кога ќе ми се вратиш? И благодарам, мајка. Господа ме пази, деца. А кој ќе го гледа гостите? Јас. Моите другарки. Не, вие сте млади. Нему му треба мајчинска грижа.